Според православниот календар, утре се чествува Свети Великомаченица Марина, или помеѓу верниците познато како Огнена Марија. Се наоѓаме во навечерието на празникот Света Великомаченица Марина, или кај народот позната како Огнена Марија, која пострадала ради Христа за времето на царот Диоклетијан. Била предадена на тешки маки, но сепак успеала со незината молитви, со Божја помош, да ги помине сите маки кои мачителот им ги наложил.